На денешната седница на Советот на Општина Кочани на дневен ред беа извештаите за работењето на основните и средните училишта за 2016-2017 година и годишните програми за работа за 2017-2018 година, кои предизвикаа жолчни расправи помеѓу советниците. Советниците со мнозинство гласови дадоа согласност за формирање паралелки со помал број ученици за новата учебна година. Покрај тоа се водеше расправа и за извештајот за реализација на програмата за работа во областта на располагање со градено земјиште во собственост на Република Македонија на подрачјето на општината за период од 1 јануари до 30 јуни. Потоа извештајот за работата на комуналните редари за истиот период и предлог од луките за давање на трајно управување и користење без надомест на изградена фекална и атмосферска канализацијска мрежа и водоводна мрежа на комуналното јавно претпријатие Водовод. Извештајот за извршување на буџетот на општината за вториот квартален период, измените дополнувањето на буџетот за 2017 година и предлог одлуката за кофинансирање на проектот заедничка едина со зелени згради. Предлог решението за член на управниот одбор на меѓуопштинскиот центар за социјална работа советниците не го усвоија, а предлозите за Павлина Велјанова и за здравствениот дом беа изгласани. Советниците ја разгледаа и стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија за период 2017-2027 година и беше изгласена предлог одлуката за распишување референдум на локално ниво. Меѓутоа, откако оваа точка дојде на дневен ред, советниците од коалицијата предводена од СДСМ ја напуштија седницата. Веднаш потоа, градоначалникот Ратко Димитровски, кој е предлагач на оваа точка, даде изјава за медиумите. На денешната седница на Советот се постави едно суштинско прашање. Прашање кое што е од многу голема важност за граѓаните на општина Кочани, тоа е прашањето за стратегијата за бегалци и мигранти во Република Македонија. Прашање кое што деновиве ја возбудува целата јавност, имавме вршење на притисок за давање позитивно мислење на оваа стратегија. Јас како градоначалник, изберен од 12.500 луѓе на општина Кочани и како граѓанин на општина Кочани, како поединец, не можев да го донесам таа одлука, да дадам согласност и токму заради тоа го поставив ова прашање да го разгледува Советот, да го даде своето мислење и како подточка да се, како посебна точка да се граѓаните произнесат на референдум. Нам во општина Кочани и во Република Македонија не ни требаат бегалци и мигранти од типот на оние кои што се случуваа во минатата година, туку на нас ни треба првенствено просперитет за нашите граѓани, просперитет за нашите идни генерации. Мошни ми е жал што тоа беше протолкувано од страна на советниците на Социјалдемократскиот сојуз дека се работи за политички собирање политички поени и мошни ми е жал што тие ја напуштија седницата непосредно пред самото гласање. 65-та седница на Советот заврши со усвојување на неколку предлог решенија, но без присуство на советниците од опозицијата во Советот.